Разбеснет бик денеска во местоста Плужнино кај Штип си го уби сопственикот. Трагичниот настан се случил во моментов кога сега покојниот се обидувал да му пријде и да го врати кај стадото. Во намерата, 73-годишниот сточар со стап два пати го удрил бикот, пошто животното се разбеснело и тргнало во напад, а тоа што се случувало за очевидците било нестварно, зашто бикот покажал невидена сила и гнев. Арно ама почна уште толку да му се сили бико и овај зема со стапот да го удари по глава и со челото удри го бико, овај падне доле и со роговите у главата го забие. И дотрча кај мене тамо, вика: „Тато, дојди, утепа го бико човекот.“ И после кога се деси тоа? Живеа, фрли тамо и излезе вамо, гледам више, дигна го горе, баш пред очите. И тресна го од земја. И почна да го боде со роговите доле у земјата. Почнавам јас со камења, тука улезе тамо од онаа страна, гледам, почна да гледа накај мене, викам: „Оваа работа не е убава кој што треба.“ Па се врна назад, мавам со камења, викам по него. Повика комшиите од оваа страна, Ангела отрча тамо, викна ги, ама не ме слушат луѓето од тука, ја ко викам. А прво гледам човекот да го спасувам. Ова е тоа место каде што утринава бикот го усмрти својот сопственик, при обид на сопственикот да го собере стадото и да го однесе кон неговата фарма. Откако несреќата веќе била на лице место, соседите со камења успеале да го оддалечат бикот и повикале брза помош, а подоцна и полиција. Па одма се повика брза помош, дојдеа одма луѓето. Се, и ја баш отиде тамо накај него, само го фана, викам: „Умрење човекот.“ Они вода, викам: „Џабе се луѓе.“ А добро, а стадото, бико и кравите каде? Они отидеа натаму.